Душко Тодевски е еден од многуте кои успешно ги поминаа обуките од програмата Самовработување и го искористи грантот од неповратни средства за развивање на сопствен бизнис. Тој преку оваа програма, која се применува од 2007 година преку Министерството за труд и социјална политика, почна да се занимава со трговија и услуга на чевли. Грантот го земавме, значи, бевме на обука 2015 година, грантот го земавме, значи, 2015 на крајот, се стартуваше некаде пред крајот на годината, и потоа започнавме со работа, почнавме со еден вработен, значи јас и уште еден вработен. Тоа беше почетокот така од грантот. Во обуките имаше за базични некои бизнис вештини кои што ќе ни бидат, ќе се потребни за во бизнисот и при ваква ситуација. И дадоа некое предзнаење и некоја можност за да се слушне нешто ново и така. Дава една можност, во секој случај, значи, дава една можност. Бизнисот, значи, не е само грантот. Бизнисот треба и работа, треба добри математики, добри калкулации. Во бизнисот клиентите се секогаш на прво место. Меѓутоа, значи, за почеток, секогаш е добро да се има една таква поволност и да се, она што е како идеја, да се реализира со помош на таква. Зашто во секој почеток си има, да кажем, потреба од некои средства почетни, во секој случај е поволност, во секој случај е голема помош за почеток да се стартува, да кажеме. Тодевски упати и апел до останатите кои ја разгледуваат програмата Самовработување и сакаат да бидат дел од неа. Треба добро да се направат сите математики или калкулации, за да можат што подобро да, кога ќе почне работењето, за подобро да бидат подготвени за сите работи што ќе се случат тековно. Пошто секогаш работата е, да кажеме, тековно, секогаш може да се случи и непредвидливо и самото работење е специфично. Мислам, тековното работење. И колку што повеќе ќе направат математики, повеќе ќе се подготват, толку по-подготвени ќе ги пречекаат сите работи, полесно ќе им биде во работењето. Тоа е така моја една препорака, да кажам. Сертификати за грантови во износ од неповратни 185.000 денари за развивање сопствен бизнис вчера добија уште 500 невработени лица, кои успешно ги поминаа обуките од програмата Самовработување. Инаку, оваа програма се применува од 2007 година и оттогаш преку неа се отворени околу 7800 мали компании, кои почнале со еден вработен, а некои од нив се развиле во стабилни субјекти со 5 до 20 вработени. Грантот за самовработување го реализираме неколку години и дава навистина успешни резултати. Досега над 7750 компании се формирани преку само оваа мерка. За оваа година имаме обезбедено средства во износ од 207 милиони и 800 илјади денари за финансиска поддршка за основање на 920 мали компании. Денес ја завршуваме првата фаза од мерката Грант за самовработување за 2016 година, со тоа што во текот на овој месец очекуваме да се формираат вкупно 500 мали компании со финансиска поддршка од 185.000 денари, неповратни средства за набавка на опрема и репроматеријали, финансиска поддршка од страна на Владата на Република Македонија. Очекуваме во текот на оваа година, преку само оваа мерка, да се отворат над 1000 нови работни места, што е најважно, да се помогне во реализацијата на бизнис идеите на лицата кои што во овој момент се невработени, кои што во изминатиот период поминаа квалитетна обука во соработка со UNDP. По овој прв циклус, во септември ќе има и втор оваа година, кој се очекува да заврши на крајот на ноември и да се формираат уште над 400 мали компании, односно повеќе од 900 преку овој проект во 2016 година.